Авиона летачка направо сокрила и мотор. Првиот авион, наречен Флаер, измислен во САД од страна на браќата Орвил и Вилберт Райт. Првиот документиран полет е направен на 17 декември 1903 година и траел 12 секунди. Тој ден се направени вкупно 4 летови, од кои најдолгиот траел 59 секунди и биле прелетани 279 метри. Веќе во 1905 година изведен првиот контролиран лет од страна на Флаер 3.